Наследен гостин Петре Шилегов, градоначалник на Скопје. Градоначалник, добре дојдовте. Ден, добре ве најдов, благодарам на поканата. Одите на уште еден мандат, ова постојано прашувам и сега заев најавим, меѓутоа ние кога Добро, ние прашање мора да се прави бидејќи слушаме муавети дека се пуштени на анкета и други некои. Добро, логично е секоја политичка партија да врши мерење на мислењата на граѓаните. На крајот на денот сите функции што ние ги обавуваме како носители на јавни функции се заради општиот интерес, во конкретниот случај на граѓаните на град Скопје, и легитимно е политичката партија да го преиспита мислењето, иако јас веќе најавив, пошто ги имаме во предвид и испитувањата кои што се веќе излезени во јавноста, дека ќе побарам да органите на Социјалдемократскиот сојуз мојата кандидатура за градоначалник ја верифицираат со цел да она што е сега започнато, она што добро се одвива во нашиот град, продолжи како континуитет во наредните 4 години. Не се споменува дека има пуштени и други кандидати, дали на како се вели тоа на анкети, па да се видат како и тоа е во ред нешко. Мислам стварно, навистина мислам дека е во ред. Не дека пред универзална сала практично Заев најави, иако не сум го прашал, се надевам дека Шилегов ќе прифати втор мандат. Можно ли да се случи избестување? Во 90-та минута фудбалски речи. Не би требало понашто го имам и јас како фидбек и како размислување, да речем, меѓутоа пак велам ќе оставиме да се заврши целата постапка внатре во партија. Сега колку сте подготвени за втор мандат во смисла на тоа што постојано сте мета на обвинување? Почнувајќи од скалите на пошарникарите до знаете како, јас немам намера да се занимавам со ДПМН. Јас имам намера да се занимавам со Скопје и интересите на граѓаните на Скопје. Во рамките на она што сега се обидуваат последниве неколку месеци да го презентираат на јавноста, всушност ја покажува очајната состојба во која што се наоѓаат. Повеќе би сакал да дебатираме или да дискутираме со нив на градски политики, отколку на ова што се обидуваат само да оцрнуваат. Во 100% од случаевите на оцрнување се ултра некоректни и со измислени тези. А колку Шилегов поминува кај неутрални, како да ги наречем? Значи, обично велиме неутралните гласачи, но знаете, некој ќе каже арогантен, некој ќе каже па добро, негов стил, трет ќе каже направил за Скопје, не знам, улица во Она што мислам дека се случува во нашиот град е дека имаме еден многу посериозен пристап отколку во минатото. Не би сакал сега да го квалификувам минатото, на крајот на денот граѓаните го кажаа своето за минатото на изборите во 2017, а тоа е дека на терен де факто стратешки решаваме проблеми кои што не се решавани 30-40 години. Како например? Како например Бас Рапид Транзитот, затоа што од 87-8 некаде се зборуваше за трамвај по Скопје. Јас кога дојдов за градоначалник, ние имавме една документација што беше релативно употреблива за Ново Лисиче до комплекс банки, до Вероцентар. Фактички само се зборувало, ништо не е направено. Ние во изминативе 2,5 години, од тогаш така по фокусирано градот се занимаваше и јас како градоначалник со таа проблематика. Дојдовме до фаза на подпишан договор со ЕБРД за финансирање. Значи, некаде би требало во текот на летово да започне првата фаза, односно предквалификационата фаза за имплементација на тој систем, и тоа за релацијата од Ново Лисиче до Ѓорче, и е започната студијата за анализа на втората линија, тоа е од Пинтија некаде, од Стаклара до Бутел 2, односно до железничката во Бутел, што значи дека тоа што порано само се зборувало, сега веќе го гледаме се реализира. Овде сме непосредно во близина на коридорот на булеварот Асном, на мостот, вие можете да го видите дека тој се реализира, тој би требало некаде август-септември да биде пуштен во употреба, што значи отвараме директен влез кон Мавровка на граѓаните на кои што живеат во општина Аеродром, во општина Ново Лисиче. Пак велам, тоа го правиме стратешки. Сега годинава започнуваме со реализација на Васко Карангелевски. Васко Карангелевски вие улицата која што оди од хотел Русија и која што застанува некаде кај градинката во Аеродром.
кај воениот базен дефинитивно се губи, станува слепа улица. Таа ја пробиваме на булевар Трета Македонска со цел да мостов кога го пуштиме, тоа е директен влез во мостот за граѓаните на Лисич. И затоа велам некогаш некои работи кои што само се зборуваат или се зборувале во нашиот град, сега се во фаза на имплементација. Сега за карактерот. Бидете, јас сум тој кој што сум. Она што не може човек да го смени својот карактер на 52 години колку што ги имам јас, она што од друга страна па го знам, она што од друга страна го препознаваат и граѓаните на Скопје, тоа е мојата посветеност кон работата што ми е дадена од страна на граѓаните. Ве обвинуваат за скалите, така беше на пожарните или за пожарникарското возило, дека во Хрватска чинело толку денески имате ново обвинување, да го оставам едно по едно, дека град Скопје и Ширегов ќе платат 50.000 евра за 45 жардинјери. Не знам за каде, него ни дочитав, за да видам за да каде. За кој потек, веројатно. Добро, значи знаете како. Така како што ги представуваат работите се дефинитивно погрешни и тенденциозно лошо ги поставуваат. Тоа се постапки на јавни набавки. Вие тука не можете да импровизирате, нити може да влијаете на височината на цената. Влијањето на цената или на давањето или на економските оператори што учествуваат е кривично дело. Значи, она што ние сме должни да го направиме, да утврдиме потреба, како таква таа влегува во годишна програма за јавни набавки што ја гласа Советот на град Скопје. Значи, дека жардинјери или противпожарно возило ќе бидат, се знаело на почеток на годината и пак велам потоа се искривуваат тезите ценовно. Загребачката скала што упорно се обидуваат да ја пласираат, а не помина едноставно зашто граѓаните се свесни, е шеста скала во град Загреб. Скопската скала е прва скала во Македонија. И сега, кај знаете вие или кај знае, а мислам дека знаат, Загреб има 35 милиона евра годишен буџет за противпожарна бригада. Не знам, ја не знам. Значи, еве, на пример, ви кажувам, чисто кога се прават компарациите, значи, они купиле 600 такво возило во изминативе 20 години, ние купуваме прво во државата во изминатите 30. Што тоа значи? Тоа значи, ако веќе го имате едно, тоа треба да биде такво што ќе биде мултифункционално. Загребашкото не е толку мултифункционално колку што е скопското. Јас на шала ја правам споредбата, меѓутоа е многу пластична и реална. Да појдете во Порше да купите Голф. Ако купите 1.4 бензинец е 15.000 евра, без никаква опрема. Ако купите 2000 дизел, со полна опрема е 35.000 евра. И на крај едното е Голф и другото е Голф. Така и ова, едното е противпожарна скала и другото е противпожарна скала. Меѓутоа, кога ќе ги видите карактеристиките на скопската и дополнителната опрема што е таму набавена, тогаш веројатно станува јасна разликата. Ова да помене нормално цели политички ги поставува прашањата така како што е дури логично е, ние сме во предворие сме на локалните избори, е многу е логично дека и мислам дека сите почнавте прерано со кампањата, веќе се најава летна градежна офанзива, еве СДС се почнете веќе најдоброто од секоја општина, ВМРО исто се растрча низ Македонија. Ке ве вратам назад на ланската градежна офанзива и на прекланската градежна офанзива, што значи дека станува збор за политики кои што јас како градоначалник ги имплементирам во обнова на инфраструктурата на нашиот град. Не говорам за тоа дека вие наменски се и сега вие знаете како ја поштувате еве со патувањата низ Македонија, еве апсолвирате се вие. Па добро, легитимно е во едно време што е условно кажано малку лабавено од ковидот, да имате можност да имате физички контакт со граѓаните, да го користите. Тоа е сосема за мене легитимно и не гледам дека е тоа проблем, особено што некои од прашањата кои што сме разговарале и порано со граѓаните пред пандемските услови да настапат, едноставно треба да ги ревалоризирате или да ги апдейтирате во разговор со нив. Кој противник го посакувате од ВМРО ДПМН? Пак велам, јас работам за интересите на нашиот град и за Скопјани. Во принцип не ме интересира противникот. Противникот на крајот на денот не можете да влијаете кој ќе ви биде. Ќе си го одберат тоа. Па добро, може да изведат некој кандидат кој што би бил по ред.
во ред, ако е понудата подобра за Скопје, во ред, меѓутоа јас не верувам дека воопшто може да се зборува кога е таа политичка партија во прашање за креирање на градски политики. Впрочем, немојте да заборавиме, до моето доаѓање со овој град од 1990 година управуваше ВМРО ДПМН на овој или на оној начин, со исклучок на вториот мандат на господин Пенов. Иначе се беше... Па и Пенов не е СДСМ. Не, Вие да, сте првиот СДСМ. велам да, меѓутоа политичката поддршка на господин Пенов беше од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија тогаш, да. Меѓутоа СДСМ, да, и јас сум првиот од таа политичка партија, од мојата политичка партија, и велам во многу работи што се сериозно промашени во овој град и недостасуваат или ги приметуваме како граѓани како сериозен стратешки недостаток. Не зборуваме за оние да речам дневни работи кои што животот ги раѓа па ги решаваш, тоа е еден континуитет, меѓутоа стратешките цели на овој град се сериозно промашени затоа што овој град се водел волунтаристички, да не кажам аналфабетски. Добро, ќе се воспостави, предпоставувам, некаков ред кој да дојде Скопје е сепак голем град. Вие предпоставувам знаете политички гледано дека ниту вие, ниту ВМРО ДПМН тешко може да го добие градот без поддршка од албански гласови. Почнати ли се веќе преговори во таа насока? Ние имаме една доктрина како Социјалдемократски сојуз, тоа веќе го работиме 4 или 5 години, сега гледам бледи копии обиди на ДПМН на тоа поле, дека Македонија е едно општество за сите. Што значи дека за мене пред се како човек, второ како политичар, трето како градоначалник на градот, граѓаните во Скопје се изедначени по било кој основ. Значи не зборувам тука за етнички или за политички. Затоа што знаете кога правите една улица, како вие мислите, ќе ја користат само СДС-овци или нивната политичка коалиција, тоа е малку, да речам, лош начин на размислување. Од тој аспект гледано, мислам дека имајќи во предвид баш она што го зборував за стратегијата на развојот на нашиот град, ние имавме еден неравномерно развиен град, односно стратешки промашен, затоа што она што постоело во плановите на нашиот град како развој, не сме го пружиле во изминативе 30-40 години. И градот инвестираше сериозно во инфраструктурата во северниот дел. Говорите за Бутел, Скопје, Север, таму се чај, Карпош, тоа се допирни, Карпош центар, тоа се допирни точки, значи Мишко Пластичарска, што беше можеби сон или никој не веруваше дека можеше да се реализира, ние реализиравме лани. Но вие како градоначалник на Скопје сте само за главните улици, другите се на споредните се на градоначалниците на општините. Годинава ја продолживме булеварот Никола Карев или Пластичарска и веќе сме во завршната фаза на асфалтирање и е завршен тендерот за големата клучка кај Момин поток. Зборувам клучка на две нивоа и таа раскрсница што е таму кај Хубо што ни се ствара гужвата и кај Момин поток едноставно. Само не можеме уште не можеме да го замислам како ќе изгледа тоа кружен тек ќе биде, бидејќи кружен тек е кај Хубо, па полека почнува да се крева на 4 ленти, се креваат на 9 метри висина, во ридот кај касарната е вториот кружен тек, де факто ради височината веќе ја немате раскрсницата и ќе може долу да се поминува, вртењето ќе биде по тоа. Тоа кога би било готово? Па некаде 2 до 2,5 години од моментот на започнување. Значи тоа ќе биде закрчено таму постојано тој период, така за да излезе. Па нема да биде закрчено, ќе се трудиме да ги бараме бајпасовите, меѓутоа го работиме или тоа е и во градежна и во сообраќајна смисла можеби најкомплексниот сообраќајен проект направен во државата во урбана средина. Значи ќе го презентираме, одобрени се и средства од владата, го чекаме ребалансот да и кај булевар Словенија тоа продолжи. Зашто е тоа интересно? Затоа што тогаш се создава и фактичката можност за она што градот го проектира булеварот Словенија да отиде до Волково, помеѓу Бардовци и Злокуќани фактички, излегуваме на Волково, а мостот што со ТАВ средствата веќе одобрени, мислам 10 јули ќе биде врачен договорот во Карпош 4 кај Сити Мол, се спојува со булеварот Словенија и така правиме
конекција всушност на општините Ѓорче Петров или дел од општината Ново село е тука, Волково е тука, со останатиот дел, значи брз влез во Карпош или брз влез во останатиот дел од градот. Затоа велам, малку е покомплексен градот и треба да имате целата представа, целата мапа за да се види ова што сега всушност се случува. Идејата на тој интензивен развој, тоа е она што велам стратешки градот бил грешен, е дека така де факто правејќи инфраструктурата вие ќе го лабавите притисокот од претераната урбанизација од оваа страна на Вардар. Зошто таму никогаш не било атрактивно, затоа што немало инфраструктура. Така е. Политички гледано, пак да ве прашам, ке СДС на локални избори, кога во прашање Скопје, ќе оди, многу калкулира со она на Дуи дека практично кандидат за градоначалник ќе биде албанец кој што ќе го продолжи СДС, излезе дека не е тоа, но неопходна ви е поддршката. Вие практично добивте мандат со поддршка на гласовите на Дуи. Да се разговарале ли во партијата, ќе одите пред избори, постизборно, како ќе... Тоа, значи, јас мандатот го добив со поддршка на сите граѓани на Скопје. Добро, да, сега И ја говорам политички. на една голема политичка коалиција, која што не е само, да речам, Дуи во конкретно Прашањето ми има ли пазар во смисла на тоа што ние нема да ви пуштиме кандидат во ЧЕР, вие дадете и гласовите за... Мислам дека е прерано за тие стратешки одлуки кои што ги носат партиите, тие некаде. Да, ама меѓутоа секоја партија треба да финишира со своите анализи за да знае како е. Мислам дека некаде крајот на август тоа ќе биде многу појасно. Она што мене ме интересира тоа е дека добро функционира коалицијата помеѓу градоначалникот на град Скопје и граѓаните на Скопје. Таа коалиција и по бројките и по анализите што излегуваат, вклучително и последната од ИРИ, и тоа како скопјани знаат да ја препознаат новата градска политика, зашто сум ја особено среќен. Таму не го загледав рейтингот на градоначалниците. Мислам Па ги видов она генерално како задоволството е преку 30% од градоначалникот на Скопје, што во таков тип на анализи значи многу. Компаративно задоволството од ДПМН во Скопје е 16%, што значи дека јас како градоначалник имам така речи двојно поголем рейтинг од ДПМН. Така. Има работи кои што не ви е криво што не ги направивте, што ги ветивте и сега некој ќе каже вети и излажа, знаете оно. Па не станува збор, значи од тунелот ни остана под кале како нерешена. Ама тој се откажа. Не, меѓутоа знаете како за таков тип на фундаментални стратешки објекти кои што го препородуваат градот, морате да имате добар план. Ние направивме јавна набавка за проектирање, избраниот партнер од Турција кој што ветуваше, едноставно не ги исполни условите и го раскинавме и ги наплативме банкарската гаранција. Сега чекаме таму општина Центар го носи тој дуп, за да може да не направиме една грешка што беше направена во претходниот коридор за тунелот, а тоа е да плати градот околу 8 милиона евра за експроприација. И нека созрее таа ситуација, јас сум приврзаник на тоа дека доброто планирање мора да е основен предуслов за реализација. Најдобриот пример го гледаме на автопатот Кичево Охрид. Како лошото планирање, како лошото проектирање на инфраструктура што е фундаментална во случајот за државата, не е за градот, може прво да го одложи, да ја одложи имплементацијата, односно изведбата од една страна, второ да ја поскапи. И затоа не би сакал да импровизираме. Не сум јас од оние политичари кои што сака лесно популистички да ветува. На крајот на денот тунели не се прават преку ноќ, нити се прават. Тоа е комплексен градежен. Еден од проблемите градоначалник кој што ќе мачи власта, не градската, генерално државната власт, тоа се дивоградбите. Вие видите, да, еден лош проект како што е Охрид Скопје или Кичево Охрид, имаме мака и ден денес. Ние имаме мака со голем број на дивоградби. Јас можам да ја замолам режијата, не знам дали го видовте прилогот вчера во Сред центар на колегата Сунај Сабриовски, каде што практично изградена дивоградба на човекот во станот
на прв дожд, значи целиот ќе го дзирнете, мислам додека го најде режијата да видите. Имаме проблем со дивоградбите генерално во Скопје. Имаме проблем со дивоградбите на државно ниво, меѓу кои што и Скопје. И некако замижуваме сите. Знаете, ние го рушевме ова фонтана во Чаир, па тука Македонија пат нешто тоа спектакли пред јавност и сега гледаме пак се никнува тоа таму, дури се издава. Значи, дивоградбите се проблем на институционалното нефункционирање во изминативе 40 на 50 години. Дивоградбите, ако јас барем доволно се сеќам, беа проблем уште за време на комунизмот. Зошто? Затоа што на луѓето им беше прогледувано низ прсти, веројатно како социјални моменти, и не можете вие. Ние во моментов имаме преку 780.000 дивоградби на ниво на држава. Тоа не се создава. Мислам дека е во центарот. Пуштите режија да видам дали тоа не се создава преку ноќ, сакам да кажам. Тоа не се создава преку ноќ. И сега пуштите. Ако гледаме прилогот, па да Подкровје. Ова е станот на Дарко Стојановски, чии таван е на работ да се сруши. Флеки, влага, мувла. Кога врне, дождот ја пробива електричната инсталација. Пробива натрепани чадор, не може да помогне. Чарето е во кофите, кои во станот ги има во сите големини. Проблемот, појаснува Стојановски, настанал во 2016 година, кога нивниот комшија Кирил Гајтановски започнал... 2016. Не го велам. Јас во центарот на Скопје. Јас кажувам за нефункционалност на институциите, што значи еве го проблем од прво не требало се дозволи да се генерира, второ ако функционира од 2016 и тоа е единствен, да речам, за мене спорен момент во законот за легализација, тоа е декриминализацијата на делови за дивоградбите. Затоа ја инсистирав дека предмет на евентуален нов закон за легализација може да бидат само домовите за примарно живење, што значи ако човек скрпил некоја паричка да има кај да живее, тоа да го легализираме, не викендици, не хациенди. Но не беше објаснето така. Добро, и веројатно и затоа таква беше реакцијата. Од друга страна суми склон да процесот на легализација го продолжиме за државните институции, затоа што јас ќе го кажам примерот на булеварот Христијан Тодоровски Карпаш во Скопје. Кога го пробивавме до Обиколници, са тука кај дистрибуција имаме едно мало стеснување заради постоење на далновод. Кога се обидов или побарав од МЕПС од градот да ја плати дислокацијата, констатиравме дека далноводот е дивоградба. И вие не можете нити да платите, нити да дислоцирате нешто што... Да. И сега, од тој аспект гледано, ние имаме сериозен број на далноводи, на патишта, на пруги, замисли, на училишта, на градинки кои што немаат валидна документација и мора да им даете правен основ. Затоа велам дека фокусот може би треба да биде натаму и на оној социјален елемент или социјална работа која што зборува за примарно живење на граѓаните. Значи да, таму кај што живееш можеш да си легализираш, онаму кај што си се луксузирал па си правил, не знам, втора куќа, трета куќа, викендица, хациенда или не знам тој тип, тоа едноставно не може да ти биде предмет на легализација и мора едноставно тоа да се почитува. Ако одите на втор мандат, што може да се очекува? Например, еве го споменавте Калето, претпоставувам универзална сала, таа си тече, она што младите најмногу ги интересира, тоа е нели ќе каже фрингишпил односно забавниот парк. За забавниот парк е во завршна, дури мислам дека е завршен проектот, тендерот за проектирање, и мислам дека некаде во август месец ќе биде распишан тендерот за изведба на забавен парк. Почнува така? Да, ама со еден сосема поинаков концепт од тоа што го имавме, нека е репер за квалитетот и за нивото кое што сакам јас да го постигнам, Дино паркот што го отворивме меѓувреме. Добро. Кој што е можеби најпосетуваната дестинација во Скопје во моментов и нели на почетокот
Пак имаше од опозицијата и тогаш критики, па волку коштало, па вака било, па така било. Па ја нашале викам не се кирете другиот пат живи диносаури си ќе ви донесам, пошто вие се жалеа дека биле пластични. Океј, меѓутоа факт е дека успеавме како град, општо мислам дека квалитетот на изведбите и на визуелноста и на прифатливоста за око, ама и квалитетот на изведба да го дигнеме на многу поквалитетно ниво од тоа што беше порано пракса. Со галиите готово да завршите? Едната ја продолживме минатата недела, почна продолжувањето, имаше времена мерка од судот и на која што градот вложи жалбата беше уважена и продолживме со извршувањето. Вардар го чувствувате ли како ваш неуспех, ако можам така да кажам? Во ова студио овде кога седеше Васе Рингов, се расплака, може би сте видели. И јас сум емотивно врзан за Вардар. Иако ве свира, ако ми ти говорам кога ги чекате коментарите, како татко на Скопје, како човек кој што е Мишко, скопјенец. проблемот со Вардар е што кога во јануари 2014 е продаден, градот ја губи собственост. Ама Вардар нема ништо сега. И сега знаеме ли каде се пехарите? Чекај сега, значи од јануари 2014 фудбалскиот клуб Вардар е приватна собственост на ракометниот клуб Вардар. Не овој ракометен клуб што Михајлова Тростална го купи, туку има и втор ракометен клуб Вардар. И градот нема никакво влијание, освен Дека Коце Тренерски во Стенове повикува и дел од навивачките групи. Зошто не обезбедил банкарски гаранции во договорот за продажба со кој што обврските што ги имал купувачот едноставно би биле наплатливи. И сега ние имаме можност да го раскинеме договорот со Самсоненко, односно со ракометен клуб Вардар, и ако го раскинеме во моментот, имаме можност. Меѓутоа ако го раскинеме, што правиме со долгот кој што гласините и декларативноста од собственикот вели дека се 3,5 милиони евра. Можете да простите долгови на општини, можете да не вие, говорам државата, може да се простат долгови предпоставено на еден клуб кој што е да се види прво каква е слика. Значи 3,5 милиони. Некој ќе рече сега министер и победа и вако. Значи пак велам, приватна фирма Вардар за жал 2014 некој го продал. Го продал за, верували или не, 5 милиони денари. 5 милиони денари. 5 милиони денари. Некој знае каде се пеха. 2 милиона 550 илјади денари за продажбата на 51% од акциите има добиено град Скопје. 2 милиона 550 илјади денари. И станал приватен клуб кој што во меѓувреме заради лошо менаџирање, заради не знам сега да не бидам јас судија, добро, што може направил долг од 3,5 милиона евра. Треба да се раскине договорот, Ние се обидовме и како град и како влада да најдеме стратешки партнер за фудбалскиот клуб Вардар. Се уште тоа не е завршено. Меѓутоа пак велам, не можете така лесно сега да не бидам лошо сватен. Еве, вашата телевизија е приватна фирма, така? Добро. Вие имате 5 милиона евра долг, не дај Боже, и да дојдете да побарате градот Скопје да ја земе телевизијата. Од тие омилена кај скопјани. Па добро, не ви е бас споредбата. Ама тоа е Вардар и национално дефинитивно Мишко, меѓутоа Вардар е фудбалски клуб во приватна собственост. И кога се јавните пари во прашање, просторот што го имам јас како градоначалник е многу стеснет. Сега знаете градот да превземе долг на приватен клуб. И тоа е дефинитивно главниот проблем е што во продажбата, бидејќи има определени обврски кои што требало 10 години да ги исполнува купувачот, не била земена совршено никаква банкарска гаранција. Добро, сега Вардар како е земен во тој договор најбитно било кои работни места ќе бидат гарантирани. Сега чиј е ракометниот клуб сега? Не, тој е трет ракометен клуб. Овој на Михајловски трет ракометен клуб. Постои се уште еден ракометен клуб Вардар кој што е собственик на фудбалскиот клуб Вардар кој што нема имот. Аха. А да се јави државата на финансова полиција нешто да проверат, да видат што е како, не знам колку важно. Па ја мислам дека тоа еден е Миравци, еден е вако или да ги таму се испомешани работите, дел од органите веројатно си ја работата не би го споделило сега јас тоа со јавноста, јас само она што го кажувам е дека толку е све замутено и на крајот на денот да продадеш имот на градот да треба да прати определена состојба 10 години, а да не побараш гаранции од тој што си му продал.
И со Рингов кога зборував, значи Вардар нема ништо. И со Панчев. Нема, и со нема, нема, Стоилковиќ. нема. Значи нема простори. Каде се пехарите, знае некој? Па веројатно се во седиштето на ракометниот клуб што е собственик. Мислам, нема Вардар е, како да ви кажам, продажбата во 2014 де факто му ги крши двете нозе на фудбалскиот клуб. Ќе биде интересно во секој случај што вие се подготвувате за втор мандат. Жешко лето ве очекува пеколно лето, рековте за можни коалиции ќе се знаат прилика некаде. Крајот на август, Европско првенство гледам дека следите, дека пратите. Се надевам денес ќе победиме. Да. Убаво би било без оглед, значи да, Пандев е легенда на македонскиот фудбал и убаво би било на прославната утакмица за него, па на првенство што дефинитивно нема да одиме понатаму, меѓутоа да го скинеме скалпот на Холандија баш посакувам. Ова е најдоброто од секоја општина, како беше тоа цело лето ќе ги продолжи. Тоа е малтене кампања во кампања, као Па се политички активности. Као пред време почната кампања. Не е пред време, пак реков, излеговме од еден многу лош период со пандемијата. Па добро, ама ви гледам вчера во гости. И е легитимно да со луѓето размениш мислење. На крајот на денот, ако треба да креираш политичка програма за секоја општина поединечно, во ред е да разговара со граѓаните за проблемите со кои се стекнуваат. И тоа е така. Добро, вие барем сте еден од ретките кои што доаѓа. Ретките. Бидејќи има и многу звезди во вашата партија, сега не можеме да го добиеме. Министерот Филипче не можеме да го добиеме, тоа е зацементирано единствено во телевизии кои што све времено беа оквалификувани на како што не е знам сега, квалификувани. не можам да знам. Јас мислам дека е должност на секој од нас кои што сме во политичкиот, во јавниот живот, секогаш да биде достапен за одговори, особено за медиумите, бидејќи вие сте на некој начин. Тој се појавува. Јавност не ми се десило, освен на промоцијата на Бас Рапид Транзитот, кога го потпишувавме договорот, не ми се случило да не одговорам на прашање надвор од тема. Меѓутоа, јас навистина и лично го чувствувам тоа како скопјанец, еден историски момент беше за нашиот град, после 40 години да ја дефокусираме јавноста. Утре ден имав настан, беа прашани сите прашања. Имате и настан, морам да ве ослободувам. Има ли судар во СДСМ? Скопско крило, Струмиско крило, Криво Паланичко крило? Не, мислам дека тоа луѓето веројатно некои партиски кујни опозициони стално сакаат да го стимулираат, особено по социјалните мрежи. Ние излеговме од Конгрес, излеговме од избор на председател, излеговме зборам така. Со сосема ново раководство. Природно е луѓето во животот да се менуваат, не сме ние сите врзани нити за функциите наши во политичките партии, нити пак за државните. Тоа е за мене еден природен процес. Некои луѓе да заминат, некои нови луѓе да дојдат и тоа е така. Така. Благодарам што бевте дел од Студио 10. Благодарам на вас на поканата. Ќе дојде сега летен период и потоа веројатно ќе следуваат оние дуели кандидати се. Па да, веројатно ќе се дефинира. Јас на вистина сакам да тој тип на дебати која ќе започне биде дебати за политики за градот. Добро е што ќе биде се надевам сонце, па ќе можеме тој дел од кампања може и надвор да се прави. Благодарам уште еднаш што бевте дел од Студио 10. Градоначалникот на Скопје Петре Шилегов.